Би сакал да ја запознам јавноста, пред се жителите на општина Делчево, дека невладината организација КХАМ од Делчево од месец мај па заклучно до месец јануари 2024 година ќе спроведува проект Инспекторатите во служба на граѓаните. Целта на овој проект е да ги приближи самите инспекциски служби кои што постојат на локално ниво, било дали се општински или се на подрачни инспекциски служби, до самите граѓани, се со цел граѓаните да можат да поднесуваат пријави, претставки, се со цел да нема судски процеси и на тој начин да имаме и да обезбедиме владеење на правото. Главни целни групи на кои се однесуваме, тоа се невладините организации, изберени 14 граѓански организации кои што ќе даваат услуги па на своето членство, да се запознаат како се прават претставки, како се прават поплаки, која е улогата на инспекторатите, во кој случај се однесуваме на инспекторатите, кој е ефектот од самите инспекциски служби и колку граѓаните реално се задоволни од самите нив. На кои инспекциски служби се однесува овој проект? Во овој проект се предвидени следните инспекциски служби. Тоа е санитарниот инспекторат, трудовиот инспекторат, пазарниот инспекторат, општинскиот областен градежен инспекторат, комуналните служби, комуналниот инспекторат, пазарниот инспекторат, управниот инспекторат, се тоа инспекторати кои што действуваат на локално ниво, каде што можеме да поднесуваме претставки било во пишена форма, директно во самите канцеларии или по електронски пат. Целта, уште еднаш е да повторам, граѓаните да не имаат прескапи судски процеси, туку по пат на претставки, поплаки, жалби, да ги остваруваат своите права, со што ќе имаме и владеење на правото, и задоволни граѓани, и намалување на самите трошоци за нив. Овој проект е поддржан од регионалниот проект Смарт Балкан, граѓанско општество за поврзан Западен Балкан, имплементиран од Центарот за промоција на цивилно друштво, Центарот за истражување и креирање и политики, Институтот за демократија и медијација, а финансиски е поддржан од Министерството за надворешни работи на Кралството Норвешка. Се имплементира од месец мај 2023 година, па се до јануари 2024 година. Истовремено сакаме да кажеме дека секоја обука навремено ќе биде најавена, се со цел покрај граѓанските организации да може да се пријават и обични граѓани кои имаат прашање до самите инспекциски служби за темата за која што ќе биде спроведена обуката и на тој начин да можат и непосредно да научат и да се обучат за тоа какви услуги може да очекуваат од инспекциските служби и како да си ги остварат своите права.